Црвеното стоп светло ме обесхрабрува кога сум во брзање. Истото црвено светло го смирува мојот живот кога не сум во брзање. Сакам да уживам во живот здивот на времето. Црвеното стоп светло ми кажува дека животот не е секогаш гладок премин. Ме предупредува за мое добро. Во никој случај не се обидува да ме спречи да ја манифестирам мојата животоспасувачка брзина и мојата животоспасувачка реалност. Црвеното стоп светло е мој маскиран вистински пријател во духовниот свет. Црвено светло е мојата совест. Мојата совест никогаш не ме спречува да го направам правилното нешто. Само ме предупредува да не правам небожествени нешта. Секогаш сака да ме предупреди да не го правам погрешното нешто и да ме инспирира да го направам правилното нешто. Кога не го слушам црвеното стоп светло, влегувам во алармантна опасност, во самите вилици на смртта. Слично, кога не ги слушам меките, мили, насмеани диктати на мојата совест, можеби ќе налетам на страшна катастрофа во мојот живот на тежнение. Мојата совест не ме обесхрабрува или спречува да го направам правилното нешто, туку ме замолува да бидам внимателен, за гладниот тигар на животинско-човечкиот свет да не ме уништи. Поради мојата совест, јас сум човечко битие. Ако ги почитувам душевните диктати на мојата совест, ќе го гледам само лицето на исполнувањето во мојот живот. Тоа исполнување е самиот почеток на моето цветечко верување. Кога сум исполнет, расцветувам. Кога расцветувам, чувствувам дека не само што сум инструмент, туку сум инструмент на мојот сакан Севишен. Засекогаш те сакам и те обожавам, црвено стоп светло. Ти си навистина спасител на мојот надворешен живот. О, совест моја, те сакам и те обожавам, затоа што ти си навистина спасител на мојот внатрешен живот. Поради тебе не вечерам со незнаење ноќта. Безбедно возам до светлината на вечноста, убавината на бесконечноста и љубовта на бесмртноста. Ова е извадок од книгата „Еверест тежнение“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на knjigi.mk, каде што може да се погледне и краток извадок од истата. А може да се нарача и преку нашиот Facebook профил и нашиот Instagram профил Медитација.